Претседателка, само ќе се навратам и ќе се заблагодарам на колешката Драгана што ги потврди моите тези во текот на вчерашната дискусија во однос на мерките и условите кои ги превзема владата на ВМРО-ДПМНЕ во мандатот од 2024 година. Кога зборуваме за младите, треба да знаеме и дека треба да ги поддржиме на секој можен начин, не само студентите, туку општо, а доказ за тоа кој кого поддржал е пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, затоа што гледате и колку млади лица има во самиот парламент, во собранискиот состав во ова собрание, колку млади лица има, а колку млади има во пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз. Тоа кажува се. Впрочем, ајде, ако говориме за кого гласале младите, ќе ви прочитам еден податок од последните парламентарни избори. Тоа се 431.251 глас за ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата и 153.250 гласа за Социјалдемократскиот сојуз. Ве охрабрувам да ја направите разликата, па подоцна да зборите за кого гласале младите и кого поддржуваат во однос на мерките, на спроведување на мерките и кој за кого направи. Благодарам, претседателка. Благодарам.